Населението од селата Чифлик и Облешево да пијат само флаширана вода, е апелот од Центарот за јавно здравје Кочани по направените анализи за исправноста на водата за пиење од локалните бунари по поплавите што се случија изминативе денови. Од мострите земени пак во селата кои се под градскиот водовод, Грдовци, Мојанци, Прибачево, Горни и Долни Подлог, водата е хемиски и бактериолошки исправна за пиење. Земена е исто мостра вода од училиштето Свети Климент Охридски во Облешево. Е, сега таму, таа вода е хемиски и бактериолошки неуредна, таа не е дел од кочанскиот водовод, тоа се работи за локален извор. Понатаму, земена е мостра на вода од училиштето од село Чифлик, исто така се работи за локален извор, не е дел од водоводната мрежа на општина Кочани и е хемиски уредна на нашата анализа, а бактериолошки е неисправна. Препораките од Центарот за јавно здравје се упатени кон одговорните во општината Чешиново Облешево, а се однесува на споменатите села каде што по поплави често имаат проблем со исправноста на водата за пиење, е да се приклучат на градскиот водовод како што се другите села, а не да користат вода од локалните бунари, кои пак поради зголемениот водостој на реките ја прават водата бактериолошки и хемиски неисправна. Центарот за јавно здравје Кочани и понатаму будно ја следи состојбата и постојано прави испитувања на водата за пиење и на време ги информира жителите на овие села за нејзината исправност.